Утринска на Телма, добро утро. Виктор Настески е нашинец кој работи на брод како шеф на кујна. Преспанските правила го затекна во Тихиот океан. Тој сега се наоѓа на островот Фиджи и е во неможност да се врати дома, бидејќи на пасошот му пишува Република Македонија. За него предизвик е сега како да стаса до Австралија, каде што е најблиску амбасадата во главниот град во Камбера, за да извади патен лист и оттаму да стаса дома. Подоцна во емисијата ќе го вклучиме Виктор Настески онлайн за да чуеме со какви се предизвици и стресови се соочува. А прво ќе зборуваме за 20 годишнината на Facebook, односно минатонеделниот роденден на најпопуларната социјална мрежа Facebook, која го смени животот, односно светот во кој живееме. За оваа тема зборувам со Бојан Кордалов, специјалист за односи со јавност и нови медиуми. Господине Кордалов, добро утро, добро дојдовте во студијата. Добро утро, благодарам за поканата. 20 години Facebook, многу нешта се различни од 2004 година. Да, дефинитивно. Дјаволска работа или апликација за поврзување на луѓето? По кој што носи во себе, тоа го истора и на социјалните мрежи, така да за некого едното, за некого другото, не направи поотворени, дефинитивно, меѓутоа во исто време повоајери, не направи послободни, меѓутоа во исто време не ги отвори и сите лични особини и особено го потенцира говорот на омраза и она што го носиме во себе, да не ги сакаме другите или да сметаме дека сме подобри од другите, но за жал сметам дека во многу мала мера успеа да извади од нас и Facebook и сиот развој на социјалните мрежи продуктивност и да го користиме ние за себе, туку многу повеќе не направи зависни отколку што успеавме да видиме дека ние треба да ползуваме од овие обични алатки. 20 годишнината на Facebook е прославена без голема забава, барем за оние вработени во Мета, една од најбогатите и најмоќни компании во светот. Ке цитирам Марк Цукерберг, основачот на Facebook, кој беше сослушуван во Сенатот минатата седмица поради тоа што е обвинуван, односно компанијата со која раководи обвината дека недоволно внимава на безбедносна преценка на најмладите корисници на социјалните мрежи. Им се извини на родителите кои ги загубиле своите деца поради самоубиство или поради користење на дрога. Цукерберг вели, никој не треба да поминува низ работите што ги претрпеле вашите семејства. Се истори компанијата пари давајки for лайки како казни и по Европски Унији, и по САД, и по поединечни тужби. За разлика од пред 10 години, 2014-та, кога со големи фанфари беше прославен 10-тиот тогаш роденден на Facebook, и тогаш Цукерберг исто така, тогаш беше голема прослава, се мереа веројатно само добрите страни кои ги донесе Facebook, па тогаш рече поотворен и поврзан свет е подобар свет, тоа носи посилни односи со оние што ги сакате, посилна економија со повеќе можности и посилно општество кое ги одразува сите наши вредности. Веројатно требаше да минат две децении за да се видат и лошите страни. Не би рекол, мислам дека ние многу повеќе говориме за негативните страни изминатите 20 години и тука и во светот. Меѓутоа, работите се поларизирани и ескалирани изминативе 5 или 10 години. И едноставно свесноста за тоа дека треба да се подобруваат социјалните медиуми како компании, како она што го нудат е многу поголема. И тоа е добро за сите нас. Имаме бројни регулативи, директиви во рамки на Европската Унија, имаме бројни акти во рамки на САД. Значи имаме бројни промени на закони во приватноста, GDPR стандарди и така натам, кои што не рефлектираат и нас како држава. И тоа е добро. Бидејќи на почетокот, Facebook беше еден мал микросвет. Денеска е буквално паралелниот или може би реалниот свет. Кој што е виртуелен и во кој што ние ги селиме и податоците. Не само на Facebook, говори на целокупна дигитализација, користење на вештачка интелигенција и така натаму. Значи, давањето на тие податоци, давањето на тие информации, давањето на многу сензитивни работи за нас или за нашите деца, опасностите ги прават многу поголеми. Едноставно, се она што порано бевме навикнати да го штитиме и да го дискутираме дека може како опасно се случи во секојдневието офлайн, денеска реално се случува онлайн. И затоа законодавците треба да ги прават тие сослушување и треба да притискаат повеќе, бидејќи нема друг начин да се менува светот. Но апелирам за сите кои што не гледат и за сите со кои што комуницираме на дневна основа. Личната одговорност ништо не може да е замени. Алатката, контролата на мрежата не може да биде замена за родителот, замена за возрастниот човек, да биде замена за воспитувањето на детето и така натаму. Едноставно секој треба да се направи својата работа.
а вклучително и секој индивид. На крај ќе се сведе ова, иако споредбата може би не држи, како за огнот. Е, добар слуга, но лош господар, веројатно така ќе биде и со социјалните мрежи. Абсолютно. Тие се многу корисни, меѓутоа може да бидат и штетни и опасни, ако самите дозволиме да бидат така. Абсолютно. Ако вие не прочитате упатство за употреба и користите некоја направа, не е крива направата. Ако нож во домакинството некој го користи за убивање, не е виновен ножот, него начинот на кој се користи така натаму. Е, сега оваа дебата има за проен контра. Последните податоци велат дека 2 милиарди и 100 милиони луѓе во светот дневна, на дневна база користат Facebook, се на Facebook, на социјалните мрежи. Повеќе од 3 милиарди корисници месечно има. Речи си половина, 8 милиарди живеат на планетава, или во проценти секој шести човек е секој ден на Facebook. Да. Меѓуто една анкета сега минатата недела по повод 20-тиот оден во САТ е спроведена, ја најдов случајно, на прашањето дали во изминатите 20 години социјалните мрежи го направиле животот поубав и дали се посрекни, 86% одговориле негативно. Не. Што е аргумент против оваа ваша теза дека ете социјалните мрежи се корисни, меѓутоа без ако не се злоупотребуваат и ако законодавецот во секоја земја донесе стрикни и добри правила на игра. Зошто тогаш толку негативен одиум сега? 86% велат не. Значи, само да ја дополна мојата теза, социјалниот медиум има одговорност. Само мора да ја знаеме и нашата, далеко тоа дека не се одговорен. Има уште два, ако сакате, значи две анкети кои што може да ги земеме предвид. Например, вие ако прашате дали денеска живеете подобро од пред 20 или 30 или 50 години, луѓето ќе ви кажат дека денеска живеат полошо. И тоа се факти. Ако прашате не дека... се факти дека живееме полошо, никогаш светов не бил не било поедноста. Во Македонија, ако прашате дали живеете денес подобро или пред 20 години, огромно мнозинство ќе ви каже пред 20 или 30 години. Ако прашате дали беше подобро да има физичка или онлайн настава, сите ќе ви кажат дека има подобро физичка настава. Меѓутоа, од друга страна, ако денеска некому каже ајде да ти го земеме телефонот, ајде да немаш интернет, ајде да не можеш да патуваш, нема да ви каже дека сака се врати 30 години назад. Од друга страна, ако некому кажете не може да работиш од дома, секој ден ќе одиш физички на работа, тој што ја има таа можност после короната не ја дава. Така што јасно е дека кога нема правилно да имплементирате и да спроведете добри политики, кога нема на луѓето да им го дадете тоа што го очекуваат, кога се ќе биде половично направено, кога транзицијата од оваа секојдневна реалност во така наречената виртуелна реалност оди споро, тешко, со опасности, со предизвици, кога немате, кога не давате доволни дигитални вештини кај луѓето, нормално дека... Но оваа дијагноза важи за Македонија. Затоа напоменав, анкетата е спроведена во САД и таму 86% рекле не. Не верувам дека американците се толку носталгични по две децении назад, гледајки дека животот им бил многу поубав тогаш, во однос на мерењето на квалитетот на живот и животниот стандард. Веројатно, прашањето е стрикно, дали социјалните мрежи го направиле животот поубав и поедноставен? Апсолутно. Давам само примери од Македонија, кои што, како начин на размислување, меѓутоа, работата е дека ние многу често преспорост ни се одвиваат работите и сме заглавени меѓу двете. Ние во моментот, и како Македонија, и како САД, како свет, сме меѓу две реалности. Че ние веќе сме базирани на вештачката интелигенција, користиме милион алатки, ние сме буквално зависни 10 до 12 часа на интернет и на дигитални платформи. Меѓутоа, ние не сме свесни дека го правиме тоа и не секогаш знаеме како правилно тоа да го използуваме. Не знаеме до кој степен сме зависни, до кој степен ние користиме нешто за себе. И тука е стравот и тука е очекувањето кај луѓето дека можеби недоволно добро се случуваат работите, можеби дека сме недоволно слободни и така. Јас никогаш не се ставам во улога да ги бранам социјалните медиуми, не работам со социјалните медиуми. Меѓутоа мора да разбереме дека мора да го земеме најдоброто од времето во кое што живееме. Тоа е добро за нас. Оти ние ако се живееме во минатото, ние ако викаме да, сега ми е јас сум зависен. Да, зависен заради тоа што не сум поставил правила на игра. Кога една наставничка, наставник ќе каже преку глава ми од Viber групите, во училиштето, значи треба да знае дека има поставки, сетензи да се ги исклучи тонот. Или дека има начин да напише во групата, ќе комуницираме од толку до толку часот, за се друго што итно ќе се слушаме на телефон после тоа време. Че едноставно, ако не ги поставиме правилата на игра, ќе бидеме нестрекни, незадоволни од тоа што го имаме. А ако некого прашате, а секогаш и американците во таа анкета, и нашите, и секаде би ги прашал, дали би се откажале од Facebook и социјалните мрежи, тогаш да го добиеме одговор.
Факт е дека социјалната мрежа Facebook и сите други ги трансформира односите на луѓето. Приватноста, бизнисите, политиката, медиумите, секој стана медиум, например. Не се сложувам, но да, таква, таква тезата. Помогна да се соборат режими во светот. Се сложувам. Некој да добие председателски трки. Сигурно. Дури се промени и значењето на основните зборови. Френд, она што во директен превод значи другар, пријател, веќе не е френд. Френд е оној што те следи на, што не го познаваме, виртуелен човек кој, кој не следи на социјалните мрежи. Животот се, се претвори во трка по лайкови. Во голема мера, да. Која е слабата страна на тоа и како тоа би се ограничило? Има ли тука поставка, алатка, законодавецот ли е на потек, секој до себе ли е, секој. Личната одговорност ли е пак на потек? Секој, секој во својот домен. Че законодавецот треба да се врши својата работа, како што тоа се прави во САД и во Европската Унија. Секоја година има не само сослушување, туку и конкретни акти правни, кои што стеснуваат рамката кон операторите, кон провайдерите, кон мрежите. Од друга страна, образовниот систем мора да се врши својата работа, мора да едуцира во дигитално време. Не само во Македонија, во многу држави во светот, во многу образовни делчиња, вие немате прилагоденост на денешните навики на децата. Че вие се уште имате, ајде ќе ја земеме Македонија, табла и креда, што е во ред. Јас сум носталгичен, меѓутоа детето денеска не се раѓа со пенкало, со молив, со каменче. Значи, првата работа со која се сочува е многу често дигиталниот уред. Че вие мора да го менувате образованието, не да ја забраните книгата, не да кажете ќе нема одутре табла, туку да кажете, чекайте луѓе, кога предаваме за нешто, дај да воведеме дигитална содржина, некој документарец онлайн, некое квалитетно видео, подобрен стандард. Во таа смисла сите лектири и сите настани содржини треба да се променат, бидејќи сега децата кои се растени на социјални мрежи многу им е неприлагоден наставниот материјал. Учат нешто што смучеле ние во некој друго. Ако нека учат само начинот е различен. Значи вие книгата која што ја читате, не знам Чичко Горио ако уште се учи. Значи треба се разбере дека денеска има други начини да се прочита, ама пак е тој текстот, пак е таа книгата или како да се раскаже, како да се доживи, има многу мултимедијални содржини што се онлайн. Така што не се прилагодуваме. Тоа е главниот проблем со кој што ние се соочуваме. Како општество и како држава. И како цел свет. Значи ние многу бавно се прилагодуваме. Меѓутоа одговорноста е кај секого. Дојдовме, рековме државите, законодавците, образовниот систем, граѓаните, секој од нас мора да работиме на себе. Значи ние ако имаме денеска со еден клик можност да пребараме една информација и да добиеме милиони информации и дезинформации, чисто така мора да сватиме дека со тој еден клик може да го вклучиме мозокот и да судиме критички и креативно. И на крајот на криштата за нашата држава или за нашиот регион, мора да почнеме луѓето и ги оставаме да бидат слободни, да бидат критички, да бидат креативни од најмала возраст. Не она на што не се случуваше, кој си ти во школа, да речем, кој си ти да го спориш наставникот, кој си ти да поставаш вакви прашања. Затоа имаме денеска генерација кои што се тотално подложни на лажни вести, бидејќи не се сомневаме многу често во тоа што го гледаме или се сомневаме во тоа што не треба, а не се сомневаме во тоа што треба. Најпрост пример. Вие може да најдете милион апликации за коцкање и кладење во нашите телефони, ама колку од апликациите кои што се како Viber, WhatsApp и кои што се други корисни може да ги најдете, не, не, тука може да ме следат, а во другиот случај не. Значи едноставно не работиме на наменување на свеста во голема мера. Спрега на сите овие чинители, на сите овие фактори, секој во својата одговорност може да направи одговорно општество на социјалните мрежи. Напротив, се плашиме да разговараме на телефон да не не прислушкува. Добро, може. А на Facebook самите постираме фотографии и кажуваме каде сме, со кои сме, што правиме, нели? Ја изложуваме апсолутно приватноста цела. Ако да, тоа е еден од методите. Еден од абсурдите. И еден од абсурдите, иако многу луѓе и воајерски седат таму, не објавуваат ништо, па сакаат да знаат само другите што прати. Тоа е, и тоа е еден од начини. И тоа е легитимно. Па се е легитимно што не загрозува закон и права, тоа е тоа. Е сега не се согласите со мене околу тоа дека секој медиум. Дека Facebook овозможи секому да стане медиум, кој има акаунт и кој е креиран како профил таму, меѓутоа факт е дека секој може да напише нешто на Facebook. Тоа е факт. И тоа да се прошири како лажна вест. Факт е дека најголема закана од сите придобивки, меѓу сите придобивки што ги носат социјалните мрежи се лажните вести. Не знам дали не се согласите само со тоа во неколку поенти што ги набрав или во тоа дека и пред политички кампањи се добиваат на социјални тоа мрежи. Тоа се согласив. Нели 2016-та Трамп, успехот на Трамп беше образложен со активноста на неговата екипа на социјалните мрежи. Па потоа имаше и една екипа од Велес која ширела лажни вести во негова корист.
Јас се согласувам дека секој може да се обиде да биде своевиден медиум. Меѓутоа, дека секој е медиум, е малце дискутабилно, бидејќи ќе се доведе во прашање разликата меѓу традиционалните и новите медиуми. Тогаш ќе дебатираме за дефиницијата што е тоа медиум. Така, меѓутоа, секој може да биде извор на информација. Така, тоа е факт. Секој може и тоа е во многу голема мера поддршка и за медиумите. Ние денеска еве на Телма телевизија во вестите ќе видиме најмалку 2-3 извора каде што ќе се повикаме на Facebook статус, објава, Twitter, Instagram, нели платформа X, и тоа е придобивката. Меѓутоа проблемот е како што вие рековте, кога доаѓаме до дезинформациите. И токму алармот се дигна со победата тогашна на претседателот Трамп поради огромниот број на потенцијални ризици на користење на дезинформации, каде што беше вклучена и Македонија, односно Велес, делови од Велес, Куманово и така натаму. Значи, не смее да биде главната придобивка од Facebook и од социјалните медиуми дезинформациите. Не смееме да го дозволиме. Знаете зошто? Заради тоа што не имаме 10.000 млади луѓе надвор, кои што користат социјални медиуми, меѓутоа и платформи како Upwork и други, на кои што заработуваат легално, вршејќи бизнес, дизайн или некои други услуги онлайн за амерички, австралијски и европски компании. И со тоа ни носат свежи пари за себе, за својата фамилија и за државата. Ние затоа не смееме како општество, но и светот да дозволи сите придобивки со кои што ги ползуваме на дневна основа, да бидеме поврзани со нашите блиски од целиот свет, да водиме бизнес со сите континенти, значи да ги уништиме заради тоа што ќе не надвладеат и ќе дозволиме да победат лажните вести и дезинформациите. И тоа е вистински предизвик, се сложувам целосно. И тоа е нешто на кое што многу треба да се работи. Тука се највеќе на потек законодавците, тука се највеќе на потек социјалните медиуми. Иако во ова време во која живееме, бидејќи е пребрзо темпото, е тешко да се предвидуваат настаните, дали сметате дека Facebook го достигна својот зенит со овие 3 милиарди корисници на месечно ниво или 2 милиарди и 100 милиони на дневна база? Или пак сметате дека уште има потенцијал оваа социјална мрежа да расте? Со оглед на исто така податок релевантен дека меѓу тинејџерите и помладите помалку е популарен Facebook денес отколку пред 10 години. Така. Тинејџерите вртат негде на други социјални мрежи, на Инстаграм, веројатно што е под иста капа, меѓутоа не знам каде се сега тинејџерите, каде одат новите генерации. Секоја генерација си создава свој социјален медиум, исто како секоја генерација има свој начин на комуникација, свој сленг и така натаму. Меѓутоа, Facebook има мудра стратегија, односно Мета, компанијата на Закерберг, има мудра стратегија. Значи, не само што го има Facebook, туку го има Instagram и го има и WhatsApp. И тоа е едно сериозно поле на различни типови на социјални медиуми, каде што врши влијание, каде што има различни корисници. Facebook старе, тоа е факт. Се поголем број од луѓето кои што се на Facebook, се повозрасни генерации. Facebook имаат и помладите, меѓутоа или не го користат, или се чекаат да пораснат, да остарат, не, едноставно го користат за во наводници од таа нивна генерација досадни информации или за информирање или за вработување за некои информации кои што се деловни, не го користат за основата на комуникацијата. А младите статистички светски рамки тука се на Инстаграм, меѓутоа и на ТикТок, Снепчет и така натаму, таа е таа статистика која што постои. Меѓутоа секоја социјална мрежа си има свои специфики, свои карактеристики. Сметам дека Facebook може да оди напред ако освои нови пазари, кои што до сега се, да речам, или забранети, или пак нема своје присуство. И тогаш може, ако се отвори на тие пазари, односно ако му биде дозволено, да има поголемо влијание. Меѓутоа, сметам дека ќе треба сериозно да се менува и насочи кон младите генерации, ако сака да го задржи ваквиот тренд и доминација. Инаку по инерција и во следните години ќе биде доста актуелен и доста гломазен. Ако се вратиме 20 години назад во 2004-та, односно 2003-та година пред кога се создавал Facebook, што е тајната зошто Facebook стана број 1, а не MySpace? Вие подобро знаете од мене дека тогаш пред Facebook појавата имаше една слична социјална мрежа, апликација во пораст која ги поврзуваше профилите на луѓето, која беше платформа за поврзување. MySpace. Да, и HFF и MySpace. Да, имаше неколку. Зошто тие не успеа, а успеа Facebook? Што беше тајната? Па мислам дека токму ова што го зборувавме Горан до сега, тоа е дека во суштина почна како студентска мрежа. И освојувајќи ги младите луѓе, станувајќи атрактивни за нив и правејќи да биде достапно само ограничено, стана еден својевиден интересен момент или нешто што не може секој да го има. Што каде сгреши MySpace тука? Не се фокусираше на младите или? Не се фокусираше, меѓутоа тоа е отворена платформа. Ние зборуваме за Facebook, беше отворена платформа за сите. Ние зборуваме за Facebook, кој што почна како Харвардска идеја
за тие студенти се прошири на универзитетите во САД, на сите универзитети во светот, и потоа некој од универзитетите требаше да ве покани вас за да можете да отворите профил и понатаму се отвори кон сите. Сето тоа создава фама, создава нешто интересно, создава престиж, желба да бидете присутни, едноставно почна лавина. Тоа е првиот дел. Вториот дел, за разлика од другите две, што Facebook се трудеше да ги, како почна да се развива, да ги замени сите други социјални мрежи. Facebook немаше чет, можност за разговор. Тоа го правевме на Skype. А после неколку години од своето постоење, вика, сега ќе воведам и тоа. Значи, сакам да го заменам де факто, атакувам и на Skype. А потоа воведе коментари, воведе кратки текстуални нели пораки со реакции како атакувајќи Twitter, денес Кикс. Едноставно почна да се менува. Третата работа, свати дека сликите и видеата стануваат тренд, го купи Инстаграм. Значи, едноставно, бизнес стратегијата е многу сериозна и многу голема. И затоа велам, не е само Facebook, туку е цела групација и сето она што го прави. Ако Цукерберг бил визионер на своето време, може ли се случува ли нешто денес што ќе биде бум во наредните 20 години, како што е Facebook сега? ChatGPT? Како вештачката интелигенција и ChatGPT ќе ни го сменат начинот на живот и дали ќе успеат во таа мера како што тоа го стори и Facebook? Уште повеќе ќе успеат. Што ќе се случува во наредните? Уште повеќе ќе успеат според мене, меѓутоа клучно е кој ќе биде побрз. Државите со регулација на она што не смее, односно смее да се прави тука со цел да не ни се наштети нас како општество, или пак вештачката интелигенција која што ќе ни направи буквално ако не е регулиран утре да не знаеме со кого разговараме, дали разговараме со некого, што е реалност, а што е виртуелна реалност, докаде е она кое што го знаеме, докаде она кое што не е манипулација, не можеме да го представиме. Бидејќи ChatGPT е едно од најмалите, сите се фокусираме на ChatGPT како алатка, меѓутоа не разбираме дека и предностите и слабостите и стравовите од вештачката интелигенција се многу многу поголеми. ChatGPT дава многу предности денеска. Например, вие не мора да трошите време за разноразни работи, кога тоа може компјутерот, односно алатката, која што со брзина на светлината и тој процесор ќе ги обработи потоците. Не знам, белешка за авторот на лектира често го давам, нема зашто да барате у библиотека. Наставам, напиши ми биографија на Джек Лондон и вие дава за неколку секунди. Докторски дизертации запишувате, а не е белешка за авторот. Тоа е проблем, заради тоа што тука веќе не го вклучувате вашиот ум, тука не ја вклучувате вашиот придонес, тука едноставно рециклирате нешто што постои. Тука е предизвикот. Меѓутоа, предностите се големи. Ако не се регулира, војните кои што се водат и ќе се водат може да бидат многу страшни спрсите со гледувања. Пристрасноста на вештачката интелигенција од човекот ќе ја ставиме, тоа значи системите кои што ќе се базираат, а ќе се базираат на вештачка интелигенција, ќе бидат полоши од сегашните и едноставно нема да знаеме што е вистина, што е реалност, буквално ќе се разбудиме во свет во кој што верувам ништо нема функционира. И од тие 24 часа што ни стојат на располагање, што ги има секој од нас, додека сме живи, колку ќе биде реален живот, ќе шетаме покрај река, на улица, на планина, а колку наредните генерации ќе поминуваат на социјални мрежи, односно ќе живеат во некој виртуелен свет, без разлика дали спроти го имаат Facebook, ChatGPT или некоја друга алатка од вештачката интелигенција, или ќе живеат со робот. Колку што ќе, значи ние ќе бидеме веројатно 24 часа базирани на интернет и технологија. Тоа да биде не биде јасно, ако веќе не ние. Барем во наредните 10 години натаму. Но колку ќе шетаме на покрај река ќе зависи од нас, бидејќи вештачката интелигенција ќе ви даде да шетате покрај река без да шетате покрај река. Значи вие ќе можете да го имате чувството дека шетате покрај река и дури буквално и веројатно е да се раздвижите без да го направите тоа. Така што прашањето е дали ќе биде тоа дозволено и дали ќе биде тоа регулирано, како, кога и под кои услови се користи со цел да не се прекршат одредени етички, морални, меѓутоа и човечки, дигнитетот на човекот да не се промени. Бојан Кордалов, ви благодарам многу за гостувањето во утринската на Телно. Благодарам многу за поканата. Почитувани, останете со нас, ќе се вклучиме за кратко на островот Фиджи каде е нашиот Виктор Настески и ќе го прашаме како планира да се врати дома со пасош со старото име.